Дваесетина дена полицијата и роднините трагаат по исчезнатиот велешанец Киро Кимов. Станува збор за 64-годишен маж кој последен пат е виден на 21 септември на Мегдан. Оттаму се упатил кон својот дом лоциран на улицата Климент Охридски, но оттогаш му се губи трагата. Кога последен пат бил виден, носел кафена мајца со кратки ракави, фармерки и бели патики. Неговите роднини го пријавиле исчезнувањето во полиција. Портпаролката на СВР Велес ја потврдува информацијата и вели дека се превземаат мерки за пронаоѓање на Киро Кимов. Тој е пензионер, а од потесниот круг на семејството го имал единствено својот брат, поради кого и доаѓал во Велес за да му помогне во обезбедување на животните потреби. По секое доаѓање заминувал во местноста Бојаџиева чешма, каде живеел и обработувал земја. Роднините апелираат до сите граѓани, доколку го забележат, веднаш да пријават во полиција на телефонскиот број 192.